СДСМ е загрижен за граѓанскиот стандард кој постојано паѓа, особено со почетокот на нафтената криза. Се очекува спирала од нови покачувања, поради што партискиот лидер Филипче денес откри. Ние во собранието ќе поднесеме пакет на закони со цел да им олесниме на граѓаните оваа криза полесно да ја надминат. Прво, закон за намалување на стапката на ДДВ од 18% на 5% за горивата. Понатаму, намалување на акцизата за 4 денари. Третиот закон, укинување, сведување на 0% ДДВ за основните прехрамбени производи. И четвртиот закон за преполовување на цените на патарините, кои што нашите граѓани ги плаќаат возејќи по патиштата ширум државата. Според Филипче, неопходна е итна владина реакција пред за сѐ да биде доцна. Владата мора да реагира и мора да ги прифати овие закони. Затоа што народот едноставно во оваа криза нема да може да се прехрани.